Свети Трифун и Задушница утре го делат денот и се очекува голема фреквенција од оние што празникот на лозарите и овоштарите ќе го одбележат традиционално. Ова, меѓу другото, подразбира закројување, а потоа и по некоја чашка вино и ракија. Оттука, од Одделот за превенција при СВР Штип и Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата упатуваат апел до сите учесници. Внимателно, совесно и одговорно учество во сообраќајот за време на празниците, кои се време за блискост и споделени мигови со саканите. Но вистинското прославување е она по која сите безбедно се враќаме дома. Затоа, не дозволувајте момент на невнимание да ја засени убавината на празниците. Велат од Одделот за превенција при СВР Штип. Оние кои ќе тргнат кон гробиштата ќе се соочат со голем сообраќаен метеж, за што сообраќајната полиција во Штип веќе има преземено соодветни мерки. Јавното претпријатие Стипион Штип, по истиот повод и во пресрет на граѓаните, обезбеди вонредни автобуски линии и поголем број на автобуси. Сите не морат со автомобили да одат до вечните почивалишта на најблиските, порачуваат од јавното претпријатие Стипион. Од Брегалничката епархија и овој пат имаат распоред за свештеничко присуство на гробовите. Во петок попладне свештениците ќе бидат во гробиштата над капелата, кај нас познати како нови гробишта, трите рампи и малата парцеличка кај паркингот спроти капелата. Во сабота сабајле пак свештениците ќе бидат во старите гробишта и најновиот дел што го нарекуваме патот Радовиш.